Студентот по новинарство Валентин Петрски се надева дека со прилогот за сексуално здравје ќе придонесе младите да се заштитат од преносливи болести. Наскоро ќе дипломира, но како новинар работи веќе 2 години. Вели дека го остварил неговиот животен предизвик уште за време на студиите. Дефинитивно е влијателна професија со оглед на секојдневно сме сведоци на многу приказни кои што откако ќе бидат објавени во медиумите, а потоа за нив веднаш се коментира, се изноѓаат решенија, се бараат виновниците за тие проблеми и веднаш се реагира. И студентката Елисавета Кошевец работи во интерес на јавноста. Како талентиран средношколец доби стипендија да студира односи со јавноста. Сега стажира во компании и институции и учи од професионалци. Како се создава имиџот на една организација пред незината публика, тоа значи создавање на стратегија, комплетно менаџирање на организацијата пред незината јавност, со што се доаѓа до моќ, до профит и до влијание. Валентин и Елисавета се студенти на Високата школа за новинарство и за односи со јавноста. Велат дека квалитетното образование им овозможува да ги стекнат професионалните вештини, а меѓународната соработка на факултетот да студираат и работат на проекти надвор од земјата. Сметам дека потребно е да имаш знаење, потребно е да имаш вештини, квалитетна пракса, да ги имаш потребните контакти кои што се добиваат во текот на праксата, големо искуство. Може би е точно дека новинар може секој да стане, но не вистински, бидејќи нели сепак има работи кои што треба да се учат и професија во секој случај. Велат дека така се станува професионалец уште додека си студент. Потоа, блиската соработка на факултетот со медиумите и компаниите лесно ја овозможува првата работа.